поруга ми универзитетот, пошто пуштија бизнис стартап за... Се снима? Да, добро. Добро, добро, добро. Баш правевме муабет пред некој ден со претседателот на факултетско собрание кај мене и зборевме дека, пример, кариерните тестови се сега во моментов 50-50, дали ќе ти се погодат, дали не, пошто има многу фактори влијаат. А и ни почна епизодава со снимање, така што да најавам. Денеска повторно тука ни е Ирена Христовска, NLP коуч, mindfulness коуч и така натака и така натака. Од широкото милје. Да, и поранешен наставник. И денеска повторно тука за да зборнеме на некои теми подлабоко, подетално. И ќе видиме што ќе произлезе муабетот. Јас реков дека сум најмалку спремна за оваа епизода, најспонтана ќе биде. Супер, и најдобро ќе биде. Да, е сега дека многу зборевме ние, нели, претходно што како ќе обработуваме. Споменавме избор на кариера кај од средно на факултет. Тоа е прилично многу интересна фаза од животот, бидејќи прво се пронаоѓаме себе си, што ние сакаме, кого сакаме, дали сакаме некого, дали сакаме себе си, па се губиме, па не се губиме. И сето тоа е наоѓање, ненаоѓање и тука уп ни е притисокот за сега мораш да избереш кариера на само од 18-19 години. И сега тоа е некој притисок општествен кој што повеќето фамилии од објективна слика гледано не, дали на детето не му е дозволено само да си ја избере кариерата, на некои пак имаат многу слобода, па и тоа може да биде проблем. И сега за некој што е изгубен, пример, јас знам колку вие мене сте ми помогнале со тие NLP методи и сите тие работи. И ја отприлика после ќе си го споделам искуството, ама јас знам колку ми имаат помогнато тие некои поставување на вредности, приоритети, што јас сакам, кои се моите цели во животот за 10, за 20 години од сега. Од кај да се почне? И што, како мислите? Како гледате вие повозрасните на тоа? Е, како гледаме повозрасните? Вака, сега, која личност, која индивидуа да ја пуштам јас сега да разговарам? Сите. Значи, возрасната. Сите. Како се гледа на тоа? Секој има свое гледиште. И дури оние тестови што ги спомна и претходно, тие 50-50, дали се релевантни, не се релевантни, сепак тие се унифицирани, а секој еден од нас има свој еден единствен отисок од прстот. Така што еден унифициран документ не може да ја одреди мојата кариера, ниту пак да ме одреди мене како личност која што сака да биде исполнета, правејќи го тоа пред се што го сака, што ја исполнува и што и е забавно на некој начин, а при тоа заработува. Е, овие се елементите, кога, значи, ќе ги соберете, се ова што го кажав, забавно, да ми исполнува, да ми представува задоволство, а да го сакам, да сакам тоа што го работам, да го работам, е, тоа е тоа што на вистина јас уживам да го работам. И тоа ја определува мојата определба за понатамошна кариера. Многу често, кога, земајќи го предвид нашиот развој на пирамидата НЛН, највисоката вредност е идентитетот. Значи, после вредностите тоа е идентитетот, највисокото скалило. Што значи тоа? Тоа значи дека на крајот ние се формираме како индивидуи, како наш идентитет. Земаме нешто, а тоа трае некаде до 25-та година. До 25-та година ние се бараме, истражуваме. Не велам дека и тоа престанува со 25-та, после си се усовршуваме, нели? Меѓутоа, оној дел од формалното образование, каде што сметаме после дека тоа треба да биде наша определба и кариера, треба некако пред време да определиме сопствен идентитет и да тргнеме некаде по патот кој што се вика кариера. И да, се определуваат некои по свој сопствен избор, некои се определуваат според наметнати мислења, можеби од семејството, некои според пазарот што го диктира, според побарувањата на пазарот и според тоа се определуваат да се насочат и да градат своја кариера. А дали некогаш сте се запрашале што е тоа што вистински јас сакам да го работам? Што е тоа што јас со уживање го правам? И кога ќе поставам вакво прашање, знаат да кажат: „А, па тоа е најчесто хобито.“ Супер. Зарем хобито не може да биде работа? Зарем од хобито не можеме да направиме кариера? Да, формалното образование има одредена програма по која што се раководиме, и тоа е фундамент, се разбира, формалното образование, но не е пресудно. Ние кариера и едукација учиме и се развиваме целиот живот. Не ни завршува тука со завршувањето на факултетот или со завршувањето на средното. Значи, неформалното образование игра огромна улога во развојот на личноста. Значи, како личност. Исто така, за кариерниот развој, што е важно, е да не се потпираме баш според тие тестови. Затоа што има, на пример, личности, веќе се возрасни, млади, кои што можеби се посугестибилни. Можеби немаат точна определба и сугестивно, значи, на тестот добива тоа и, оха, океј, јас одам таму. А дали е тоа за мене? Појма немам. Така излезе. Тестот тоа ми кажа. Значи, секогаш треба да се раководиме според тоа јас што чувствувам, што мене ме исполнува и разумно да гледам на работите. Не значи дека сега што е тренд ќе биде и за 3 години, и за 5 години. Ја на ова мислам дека не само за трендот, ама нешто ако длабоко сакаме, и ако, пример, хобито многу го сакаме, дали е тренд или не е во тој момент, ако ние доволно долго нештото го правиме, 10, 15 години, 20 години, на некој начин, и ако се пробиеме во тие некои работи, ќе бидеме флексибилни, ќе го вметнеме во некој елемент кој што е тренд во тој момент. И сметам дека тука доаѓа успехот. Барем мене тоа ми е планот да го имплементирам и ќе видиме до кај, а и многу луѓе од успешниве луѓе што имаат почнато да работат со своето хоби, многу луѓе така и постигнале многу работи. Ако порано, не знам, не било тренд да, сега не ми текнува некој одреден пример. Ама не знам, тренд да се продава кафе, ама тоа многу не е окей пример. Не ми текнува, не е ни битно. Добро. Ама нешто, доколку доволно го сакаме, ќе го постигнеме. Тоа ми беше. Апсолутно. Тоа е првата работа, значи нешто што навистина го сакаме, нешто што го сакаме од внатре, и кога сето тоа ќе го изедначиме со нашиот разум и ум и сето тоа што се случува околу нас, секако дека ќе се снајдеме во даден момент, па можеби и ќе се вивнеме. И оноа што е многу важно е што треба да се следиме и да имаме поддршка. Значи, да се следиме прво себе си. Поддршка, што значи тоа? Поддршка од луѓето кои ме опкружуваат. Многу често младите се несватени, многу често се неразбрани. Често им се наметнуваат и мислења од нивните родители. Тоа мислам дека е најголем проблем. Па, во поголемиот дел, иако не сакам да генерализирам, меѓутоа да. Со самото тоа што се наметнува од родителот на младата личност, родителот упатува многу силна порака на младата личност. А тоа е: „Не ти верувам во тоа што го сакаш.“ И после се чудиме зошто немаат младите самодоверба, зошто не разговараат со нас. А како јас да разговарам со некого кој не ме разбира? И токму тука е таа пресвртница кај младите. За да не ми зборуваат дома, ќе се запишам тука. Или моите се тоа и тоа, одредена вокација, тераме така, лоза. Значи, практикуваме, не знам, семејство, семејни вредности, не знам ти што. При тоа, дали е прашан или не е прашан, сепак и родителите имаат одредени предрасуди, и секој еден од нас имаме предрасуди. И, на пример, еве случаи кога младите сакаат да се занимаваат со музика или со било која уметност, секогаш, ајде не секогаш, ама многу често се стопирани. Многу често. Затоа велам многу често, не велам секогаш, бидејќи родителите кои што се уметници и кои што се успешни во тоа и го сакаат тоа, тие ги поддржуваат нивните деца. И велат дека не е платена таа професија. И токму тука доаѓа тоа што ти го кажа, дека ако тоа знае да го протне, трендовски да биде, да знае да го покаже и прикаже на пазарот, да го остави својот печат, значи својата автентичност, тоа ќе биде скроз океј. Значи да не биде плагијат, да не биде некоја бледа копија. А што е важно за да не бидеме такви? Важно е со кого се споредуваме и дали воопшто се споредуваме. Првиот момент кога ќе се споредиме, ќе речеме: „Чекај, па овој е успешен, а па значи и јас тоа треба да го правам, супер, јас ќе бидам успешен.“ Не, не значи тоа воопшто. Затоа што тој што е успешен има свој печат. Ние можеме да земеме, да моделираме во НЛП-то што велиме, да моделираме одредени постапки, одредено однесување, но само дел од тоа, да речеме дисциплина за нешто, за некоја работа, истрајност во некоја работа, начин на комуникација со некоја личност, значи сето тоа ние можеме да го моделираме, но не да копираме. Да, да, да. Посебно дела кога се создаваат и токму поради тоа и родителите не од нешто друго, туку сакајќи да му направат добро на младиот, на неговото дете, условно кажано, син или ќерка, тој ќе му наметне нешто што можеби не е негов интерес. И доаѓаме потоа до вработување, кое што можеби оди лесно, можеби не е лесно, а можеби и не знаат каде на крајот на денот да се вработат, па одат по секакви интервјуа, па прифаќаат и нешто што е под вредноста што тие навистина ја имаат. Тука настанува и таа дупка понатака кај што, нели, индивидуата и личноста не се осеќа доволно добро, не се осеќа среќно на работното место. И тука настануваат сите понатамошни конфликти во општеството и ред генерации кои што понатака, не знам, таа личност ќе има деца, истото ќе го направи, бидејќи се повторуваат образците, доколку, нели, не го пресече тој генерациски циклус кој што го велиме. Е, се тука ја би спомнала дека од друга страна и треба и да ги разбереме родителите и да им простиме за тоа, дека е од огромна важност, пошто и они го прават најдоброто што го знаат во тој момент, како и секоја личност. Меѓутоа, не на начин, па сега да си кажеме, океј, така било, меѓутоа, ако знам дека јас нешто доволно сакам, ако јас го освестам тој момент, сметам дека би направила малку повеќе, би нашла начин како да стигнам до таа кариера. Се тука мене ми се вроди прашање, не прашање, меѓутоа еден став. Моментот кога сме ограничени со нешто, пример во овој случај ограничени сме со бирање на некоја кариера, не знам дали од нашите родители, од околностите, можеби од финансиите, запишувањето на факултет. Како мислите дека се остварува максималниот потенцијал? И дали максималниот потенцијал е да го максимизираме од сите околности околу нас или да бараме други околности, или како го гледате максималниот потенцијал во една личност? Многу ме интересира тоа, бидејќи за секоја различна дефиниција, за мене знам дека е максималниот потенцијал лежи во моментот ти цело време да пробуваш да бидеш подобар од претходниот ден во аспектите што ти ги сакаш и се океј за другите околу тебе, меѓутоа што за вас е исполнување на максималниот потенцијал? Да не се откажеш. Значи, да одиш секогаш до крај. Секој од нас ги има сите вредности и сите способности. Секој од нас. И кога ќе кажеме некој има помала самодоверба, поголема самодоверба, не станува збор дека ја нема. Туку станува збор помала или поголема, нијанси се во прашање, а основата е тука. Максималниот потенцијал доаѓа токму тогаш кога јас ќе се охрабрам, ќе знам како да ја доведам таа моја самодоверба кога ми била најсилна во моментот кога ми е најпотребна. И јас тогаш ќе го дадам својот максимум. Дали е тоа храброст, дали е тоа самодоверба, дали е тоа разговор со некого и јас да бидам онака исполнет во комуникацијата, точно знам, сигурен сум во комуникацијата. Значи, сето тоа ние го имаме. И таа е таа временска лента кога ќе отидам со умот, ете една од техниките и методите, ќе отидам и само ќе посегнам кога ми била најголема самодовербата, кога сум била најхрабра, кога сум била најсилна, најсигурна. И во моментот кога јас треба да го искажам сиот свој, нели, ангажманот, одредена работа треба да ја исполнам, кога тој сегмент мене ми е потребен, кога таа способност ми е потребна, тој ресурс, јас едноставно одам, го земам тој ресурс и го носам токму тука и токму сега. И ја исполнувам работата. Значи, тоа е тој потенцијал. Сите го имаме и во нас тлее. Тлее затоа што не сме имале можност да го искажеме. Затоа што секогаш сме биле во некоја рамка. И секогаш внимаваме што правиме. Што ќе каже другиот. Некој да не се налути. Ако јас отидам против моите, да не се налутат. Ако јас отидам против себе, што па ќе добијам јас? Дали друштвото мене ќе ме прифати? Значи, сето тоа го буквално, значи, го намалува нашиот потенцијал да дојде до израз. И стануваме разочарани во одреден дел, затоа што сме очекувале едно, не сме го добиле тоа, не сме постигнале ниво на, не знам, храброст кое што сме го посакувале, не сме биле истрајни, затоа што не сме биле свои на свое. Туку сме работеле сакајќи да задоволиме туѓи очекувања. Значи, тој момент, кој како ќе реагира, што ќе реагира, во фамилијата што ќе се зборува, поширока зборувам. Значи, сето тоа го намалува нашиот потенцијал. И ние си тлееме, тој си тлее, едноставно се намалува и си викаш на крајот, па сега тоа е, нели? Па зимам плата, па важно е да имам плата. Сега гледам дека младите и не се задоволуваат со тоа и тоа е добро, само како што рече и ти на почеток, се што е претерано не чини, некогаш и преголемата слобода при изборот на кариера не е добра, некогаш и она преголемото наметнување на туѓи идеи не е добро. Исто и тука. Значи, гледам дека од преголем пак ангажман за да се заработи, младите одат на повеќе работни полиња, би рекла, и се губат повторно себе си. Затоа што сакаат да остварат, не знам, пасивно заработување, па сакаат да работат на некое стабилно работно место. Зошто? Затоа што тоа им обезбедува егзистенција, тоа им е сигурица, а ова другово е само пасивен приход, пасивен приход на нештата, затоа има обуки и тоа бара трчање, тоа бара ангажман и вложување, што ќе укаже намалено слободно време, намалено време за одмор, намалено време за личен развој. А тоа е основното нешто. Затоа што во таа трка за заработка се губиш себе. И каде зборуваме тука за потенцијал? Кој е во суштина мојот потенцијал? И тука настанува бърнаут и сите тие. Се. И буквално како се враќаме повеќе чекори или пак ќе остопираме, ќе се вратиме, ајде продолжи, ама пак тој продолжеток е како да ти се расипала колата и едвај тргнува и буквално. Да, и ти ќе ја поправиш, ама пак ќе, нели, штрафот или што и да е, нешто ќе Да, коренот на самото тоа. Да. Тоа сакав да споменам, сега неколку клучни точки си направи во главата. Првото е дека, пример, јас сум се фатила на многу моменти, ајде на тоа, на тоа, на тоа и ќе си натрупам, не знам, 20 приоритети што не се возможни за, не знам, дневно, неделно ниво. И како што повеќе планирам, како што повеќе работам на себе, гледам дека приоритетите сами си се издвојуваат и ги издвојувам, на пример, што сакам, што ќе ми биде ефикасно за 5 години, што нема да ми биде ефикасно за 5 години. Пардон. Каде јас навистина се пронаоѓам и моментот каде сакам ја да вложам и што повеќе се гледам, што ми прави онака мала возбуда у мене. Тоа мислам дека е многу убава насока кога некој бира нешто или кога некој прави нешто. И тука би го вметнала елементот на квалитет наместо квантитет. Од причина што каде вложуваме време е многу битно. Еве ќе земам со кој се дружиме. Толку кафињата кај нас стана најнормална ствар. Мислам, веќе, а, па јас немам време, не знам, за тренинг, ама ќе ида на три кафиња во денот. Така. Тоа е нешто невероватно. Добро. Добро, трите кафиња по, не знам, сат време едното, тоа се 3-4 сати, тоа е пола работно време. Е, сега, доколку приоритетот ми е социјален живот, да. Е, сега во социјалниот живот има пак друг аспект, квалитет на луѓе. Дали тие луѓе ми помагаат надвор од социјалниот живот или во социјалниот живот да јас се осеќам убаво. Многу мислам дека имаат и, сега пак е генерализација, меѓутоа јас сум во квалитетни кругови, си го имам веќе изградено квалитетниот круг со пријатели. И заборавам на другите луѓе кои што ствари немаат квалитетни, некој кога таков ќе сретнам, сум као, опа, па не е све така сјајно и розево. И сега тука доаѓа моментот на бирање на пријатели. И тоа е толку една таква понекогаш и болна тема, бидејќи со многу луѓе кога во одреден момент на животот сме биле заедно и сме ги правеле, не знам, сличните работи, сме се дружеле. И тогаш било квалитетно, меѓутоа се разидуваме. И моментот на разидување е доста болен и многу луѓе не го прифаќаат тоа. Сега, немам прашање тука, едноставно ми е ставот. Многу е тешко прифаќањето на губење пријателство како нешто, како исечен дел да е. Па, јасно. И тоа е исечен дел. И тоа е точно. И тоа е нормално. Она, да, одење на кафе, сат време, сат и пол, значи, тоа е супер работа, дружбата е скроз океј. Што правам јас на таа дружба и каков муабет си плетам таму? Што везам при тоа? Многу убаво кажано. Значи, тоа е поентата. Јас излегувам. Со кого излегувам? Што разговор со него водам? Ако разговорот ми се сведува на рекла-кажала и на, не знам, кој што облекол, како облекол, на крајот од разговорот и дружбата можам да се прашам кај ме води ова. Нели? Што добив јас денес? Што корисно денес научив јас од ова? Сето тоа некако не можеме да тапкаме во место, ама може да не одвлече наназад и да ни направи такви навики. Потоа зборот создава одредена емоција. Се чудиме зошто не ни е добро. Некогаш се случува да се чувствуваме исцрпени, а сме биле на кафе и обичен муабет. Арно, ама сме се исцрпиле, не знам, анализирајќи го некого каква трепка имал. Значи, до тој степен. И затоа сме се исцрпиле. Наместо да ја канализираме нашата енергија за нешто што ми е корисно. Притоа, тоа што го зборувам, какво влијание има врз мене? Што зборувам? И денес поминав на факултет, абе, тапа беше, катастрофа, абе, што да ти расправам? Абе, кој ги слуша, си спиев јас таму, многу знам што зборе, врска нема. Сето тоа повторно влијае, значи не носи во една таква состојба, да речеме со пониска фреквенција, пониска вибрација, што не се чувствувам добро од тој разговор. Например, кога јас би кажала, леле, ме примија ваму и ваму, ти знаеш ли како си поминав на тоа интервју? На интервјуто се случуваше тоа, тоа, тоа. Знаеш ли што беше клучно во тој момент? Тоа, тоа, тоа. Значи, тоа се корисни работи. Па дури станав сабајле, ритуалот што го направив, ти немаш појма како ми беше добро, па цело тело ми беше вака. Значи, нешто корисно дајте да извлечем. Не дека не треба да се прават бош муабети, таман работа, меѓутоа не да ми биде друг тема на разговор. Тој другиот си е муабет за себе. Тој нека си го прави тој муабет. Што имам јас да се занимавам со, нели, комшијата? Како велат старите, свој леб јаде, туѓо гајле бере. Да. Значи, немам потреба од тоа. Тоа е многу важно кога излегуваме, што зборуваме, со кого се движиме, како тие луѓе влијаат на нас. И да, се случува со некого сме биле можеби и од градинка, можеби и од основно. Но како ние растеме, Како се развиваме? Секој се развива според својот, да речам, пат кој што го има во текот на животот. И нормално е тие патишта некаде да се разидат, да се разделат. Затоа и е крстосницата на крајот од денот. Секој создава сопствени вредности според неговиот развој. И кога нашите вредности ќе се разделат, односно ќе имаме различни вредности, тогаш таа врска не опстојува. Значи, ако мене ми е важно да бидам искрена, можеби тебе воопшто тоа не ти е важно. И тука кога неколку вредности, на пример, мене ми е важна слободата, тебе ти е важно некој да те контролира и да ти каже што да правиш. И сега кога, еве, мене ми е важно, да речеме, не знам, слободното време, тебе можеби не ти е важно слободното време, тебе ти е важна работата. И сега тука кога ќе наидеме веќе на три различни наши вредности, доаѓаме до, не е тоа несогласување, туку едноставно разделување. Секоја разделба боли, боли и нашата разделба, кога од дете ќе преминеме во тинејџери, па од тинејџери во млади личности, па потоа во родители, и секоја разделба со нашата личност во одреден период е болна. И тогаш се јавуваат различни состојби, исто и со другарството, и со пријателството. Значи, да, тој дел се откинал, за секогаш ќе биде кај нас, секогаш ќе се сеќаваме на сето тоа и може само да се заблагодариме за искуството кое што сме го имале и да се заблагодариме што сме заминале, затоа што можам да се изнивелирам и да се преиспитам самата себе си каде сум сега на мојот степен од личен развој и каде сакам да одам. Да, ова важи за сите односи во општеството, дали се тоа партнерски, љубовни врски, другарство. Да. Па дури и родители понекогаш и Апсолутно. И семејство, се блиско, далечно семејство, сеедно. Интересно е, има една студија која што имаат направено, не знам, скоро време, каде што најмногу од заболените луѓе од XY болести биле поради социјалниот круг, односно пријателите, кругот на луѓе со кои што се опкружуваме, влијае многу повеќе од сите други работи кои што ни влијаат врз самото здравје. Многу интересна ствар да се земе у предвид, бидејќи долготрајно и тоа како може, не знам, на 15-20 години да не се гледа ефектот, меѓутоа на 60, 70, кога ќе сватиш дека си имал квалитетни односи, квалитетни луѓе околу тебе, е убаво. Ја имав една фаза кај што гледав, мислам, чат пат се појавува, ама јас сум доста екстровертна и многу сакам луѓе околу мене, многу сакам да зборувам со луѓе. Понекогаш треба да си направам граници што и на кому му кажувам, бидејќи тоа си бара дел, ама супер ми оди. И имав една фаза кај што буквално се антисоцијализирав и навлегов она, идеме сега all in во некои одредени ствари, цели што ми беа. И моментот кога, и после тоа бев нешто на одмор со другари и сватив ствари колку мене ми фалеле луѓето и дека ни требаат односи, дека луѓето се социјални битија. Апсолутно. И дека требаат, пример, и многу деца, многу млади, многу и постари личности кои се изолираат од социјалниот свет. Особено тука би ги земала и кога стануваат родители, и тие приказни ги имам слушано, дека доста се дистанцираат од пријатели, бидејќи, нели, кога работиш и кога имаш деца, се помалку и помалку останува веројатно време за социјален живот, ама доста си влијае, мислам дека треба да се одвојува едно доста квалитетно време да бидеме со квалитетни луѓе. И тука се надоврзувам на една тема што јас страшно, па веќе не се нервирам, се нервирав порано, сега само кажувам у лице и ако не ми се допаѓа се тргам. Пример, седнуваме на кафе. И сега јас го имам телефонот до мене, вие го имате телефонот до вас. И сега вие почнувате да скролате на телефона, ние успат имаме дискусија. Јас имам едно правило направено дека некој кога е пред мене со телефон, кога скрола на нешто, било што гледа, јас застанувам со зборување. И ќе ми кажат: «Па, продолжи, продолжи, не, те слушам.» Аха. Како ме слушаш? Не, викам, доврши на телефон, ќе збориме. Аха. Ама те слушам. Аха. Ама викам, доврши на телефон, ќе збориме, као, уживај, викам, ако имаш работа, викам, ќе станам и ќе си идам. Не, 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 за една минута, чекај, чекај, стој, стој, стој. И така поминуваат и имам, окей, следен пат сакам, ако, нели, едноставно ефикасно време да имаш со мене, ако јас излегом и ако јас, не знам, сум посветила и 30 минути, сакам да правиме убав муабет. И тоа е многу Да, убави особено. правила се тие за поставување Да, тоа е особено важно, да, со тоа што, нели, па некој ако е во телефонот заталкан во скролањето и не треба постојано да, нели, ние да го прашуваме тогаш, затоа што има и такви случаи кога мене лично ми се случува тоа. Например, јас, мене ми е работата на телефон, на лаптоп, значи се сум на тој начин и така комуницирам нормално. Сега ме гледа дека сум во сред нешто, куцкам, нешто правам и ќе дојдат и ќе ме прашаат нешто. И сега нормално е дека јас во сред разговор не можам овој да го прекинам за овде, нели, тебе да те слушнам. Значи, полека, почекај да завршам, па ќе се разбереме, ама ако продолжат, се разбира. Еве го тутка за телефонот. Еве, сега. Знаат, го спомнуваме. И да. Само да не пречи на звукот, на аудиото. Еве вака. Значи, дефинитивно, кога седнуваме некаде, го оставаме тоа и тоа е веќе нема што тука да не, нити се јавувам, ниту гледам нешто, ниту отварам нешто, затоа што се знае, тоа е прво непочитување. Непочитување на себе, а потоа и непочитување на луѓето што се околу тебе. И тука барем треба да направиме, да се освестиме моментот кога ќе се фатам за телефонот, сега ако некој ми зборува, не можам да, нели, да се фатам за телефонот, ама работа. Или, извини, малку итно е, ме бараат, да се јавам, дали ќе ти пречи, тоа е скроз во ред. Да, да, скроз нели? Окей. Пример, јако сум на телефон, не знам, ми искочи нешто итно, треба да напишам или пишувам и кога ќе ме праша некој, кој што викате вие, кажам, чека да ја завршам поракава и не се извинувам ако, нели, го правам веќе тоа. Така е. И ќе продолжиме понатака, као Да. Едноставно ми треба ефикасно време на телефонот, ефикасно време со тебе. Со тебе, тоа е целата поента. Граница да се стави, да. И тоа, и тоа, и веќе толку се измешани. Мене ми е жал кога ќе видам па и некои вакви цело време, значи пешачот. Отидовме Будимпешта лани со другарка и како, значи, овдека сме супер у Скопје. Овдека е одлично. Таму странци, значи, вака, имаат посебни, не знам, сад Тему сигурно имаат онакви, како ги ставаат како елечиња да им го држат таблетот, они одат по тротоар и таблетите им се пред нив, они ни лево ни десно не гледаат. И со слушалките. Тоа е прво не Неприсутност. Неприсутност. Тоа е неприсутност, Тоа може сообраќајка прва. Тоа е таква страшна, викам, добро, Скопје сме супер. Да. И не знам, не знам на кај да Тоа е буквално не, значи, несвесно поминување на времето. Поим немаш што ти се случува, што се случува околу тебе, ниту перцепираш со, нели, ние ги примаме информациите преку, се знае, преку нашиот репрезентативен систем и сега не можеш ти поинаку. Ниту гледаш каде поминуваш, ниту слушаш какви звуци при тоа можеш да слушнеш, ниту пак ја мирисаш природата, се околу нас има одредена миризба. Ние ништо не забележуваме, ние, значи, на тој начин сме буквално во оној виртуелен свет. А баш тоа го споменав и скоро околу вештачката интелигенција, многу интересно едно истражување кое што вели дека вештачката интелигенција е еднаква на нашата интелигенција, односно на интелигенцијата на шестгодишно дете. А ние толку многу сме внесени, тоа е иднината, мислам, реално сме и секој ја користи, и јас ја користам, секој еден ја користи. Меѓутоа, толку да се верува на оној дигитален свет, на сето тоа што се случува на тие платформи и се и се што, сметам дека се губи првенствено контактот со себе. Да, се е тоа убаво и треба да се користи, и јас сум за да се користи, се е супер. Меѓутоа, во одредено време и одредено време. Значи, граница и кога да го користам и колку да го користам. Е, тоа е. Дефинитивно тука изложување на screen time. Може би треба, сега ми текна, може треба да се вметне некој предмет how to, како да правилно го користиш интернетот или нешто тако, има се, бидејќи има и медиумска писменост, има се, меѓутоа. Ама мислев во формалното образование да биде како позадолжително. Вметнато е во формалното образование. Каде? Од основците. Како? Да, во програма е ставено. Како предмет или како учебник? Не како предмет, туку интегриран со останатите предмети. Ама така, добро, така многу го затешкуваат. Така многу работи се ставени во програма. Битно. Битно е ставен. Битно е ставен во законот, имплементиран, одлично. Колку се реализира, како се реализира, мислам, тоа е, кога би почнале да зборуваме, тоа е еден круг кој што е волшебен и не носи решение. Да, и тоа е празен муабет. Да, и нема сечење на циклусот никаде во тоа генерациско. Нема, нема. Значи, тука нема. Да, дури и некој што се обидува нешто да направи, а јас ќе речам се обидува, а обидува не значи и правам и постигнувам. Така што, ете, на обиди е останато и грешки. Страшно. Не, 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 тоа е. Не ми се зборува за системот, бидејќи нема, како што кажавте, циклус е. Е, сега, многу ми, ја период, мислам, сите имаме стравови. Сите. Сите. И сега имаме, нели, природни, мислам, природните стравови беа од височина и од бучава. Бучава, да. Бучава. И мислиме дека тие, ете, вештачките, ќе ги кажам под наводници, се реални, мислиме дека се тука. Бидејќи моментот, морам да го опишам, моментот кога ми е страв од нешто или на некој му е страв од нешто. Страв ми е, не знам, од нешто да направам, од банџи џампинг го земам сега како најобјективен страв. Меѓутоа, моментот кога ќе го направам нештото што ми е страв, е моментот кога се тоа паѓа у вода. Пракса наместо теорија. И јас мислам дека мојата теорија за страв, за вештачките стравови, да тие помагаат до одредено ниво да видиме до каде сме, што сме, како сме. Меѓутоа и од многу мислење се јавуваат стравовите. Од многу мислење, бидејќи моментот кога многу мислиме, а не правиме, прво е момент не само на страв, меѓутоа на непочит кон себе. Ако јас решам дека ќе правам нешто, ќе го направам тоа. Пример, страв ми е да пуштам мејл до некој. Еве го примерот. И сега ја го мислам и ми станува страфот, леле, викам, што ќе мисли тој сега, што, како. И после се ствара, не знам, анксиозност или нешто така малце, некоја точка, па тука у глава ти стои цело време. И второ, се прави недоверба во самиот себе, дека ако јас решив денес да го пратам мејлот и не сум го пратила тој мејл, прво го пролонгирам, второ не си верувам у себе. Така. И тоа е страшно. Да. Тоа е многу страшно. Да, и јас се фаќам на моменти како не ми е страв од нешто, пролонгирам, пролонгирам, пролонгирам. Да. И после кога ќе ги седнам, ќе ги напишам тие на една to-do листа, така убаво ми доаѓа и си викам, чекај, са едно по едно. Така е. И супер да ги завршиш, дури и ако се фаќаш дека ги пролонгираш работите, можеш и да ги ограничиш со време. А воедно, еве, ти го зема примерот со мејлот, има дури и такви кои што ќе го напишат мејлот. Значи, ќе го напишат, нема проблем. Арно, ама некако, никако тоа send да го пуштат, никако. Тоа се проверува на еднаш, па на два пати, па на три. Па дали е ова добро, чекај тука дали треба и да стои, чекај тука дали големо, дали тука нов ред, значи има така. Па дали срдечен поздрав да стои, па како да се обратам, па дали здраво да пишам, дали да пишам почитуван, дали да, што да пишам. Значи, тоа се нешто што врска нема со реалноста и тоа се се наши мапи и само си ги лепиме на приказната пред нас, конкретно мејлот. А тој што ќе го добие мејлот, Му е гајле. Абер, нема тоа ти што му ја мислиш. Тој само го гледа мејлот, аха, сум добил мејлот. Тоа е главното, ќе го прочита и толку. Арно, ама што е поентата? Што е позади тоа? Писмена, тест, кога сме имале, тоа ни било со црвено подцртано, со пенкало подвлечено. Немој уште еднаш, доаѓаш дома. Немој да ти се повтори оваа грешка. Создавање перфекционизам. Дали јас сега ова ако го пратам, значи сите ние си го носиме детето во себе. Значи, тоа дете се плаши тоа да го пушти, затоа што имало такво искуство. Не заради нешто друго. И сега си вика, што ако згрешам? Да, значи, да не ме судат, да не ме прекоруваат, да не вака, да не така. И перфекционизмот не е ништо друго освен тоа. Е, јас сум перфекционист, браво, бе, алал да ти е, а уствари си несигурен тоталка у себе. Затоа и сакаш се да видиш, дури и точка и запирка, кај ти е и две точки и така натаму. Значи, сето тоа што го имаме е, и, што викаш ти, измислен, вештачки. Тоа е страв кој што ние сме си го креирале. Значи, тоа е само некоја реакција што сме ја имале во минатото. И секој тригер што сега ни се случува, само го враќаме. Само го враќаме. А во суштина ништо не се случува. И како ќе речат, абе, се е за никаде или нешто знаат да кажат така, како знаеш? Па гледам. Гледам, ја знам, тоа е реално, вистина. Прашај го, да речеме, оној што е на Мајами, дали му е тоа реално што ти го гледаш. Значи, полека, која реално сакаш да ја видиш? Да, зависи од перспективата. Зависи од перспективата. Да, тоа со мејлови сега ми текна на многу интересна приказна, што ми се деси пред, не знам, пред лани полани беше, изгледа. Требаше да пратам мејлови на дечки што се примени у Германија, на младинска размена. И ја наместо на првите 10 души што беа селектирани од страна на другите, јас сум пуштила еден мејл плюс. И тоа беше страшна грешка, значи, леле, и се утепав. Леле, викам, сега како ќе пишам, како ќе му пишам на девојчето. Нит го знам, нит го познавам. Треба да и кажам дека нема да иде у Германија. Таа ми е најдобра пријателка денеска, што е многу фантастично. И после тоа, за да надокнадам на таа грешка што ја направив, имавме место за Барселона и ајде, ќе ја ставиме таму доколку сака, нели? И се јавивме, извини, вака, така, онака. Ни у Барселона, она ако не беше, јас немаше да си поминам таму преубаво. И сега се дружиме премногу секој пат кога доаѓа у Скопје, пошто е од Кичево, не знам дали сака да ја спомнувам, ама и не ја планирам за некоја епизода. И така, толку ми е мило сега, и баш тоа со мејловите, така што понекогаш некои грешки ќе не доведат до... Прво ќе научиме од нештото да не праќам мејлови, да ги проверувам по неколку, са не до перфекционистички мајндсет, меѓутоа да ги проверам уште еднаш чисто, ако не, особено делот на колку луѓе праќам. И после тоа се ствараат и некои многу интересни работи, кои што, на пример, јас си направив, мислам, си направив. Се создаде пријателство Да, меѓу вас. Па да, ете, тоа ништо не е случајно. Значи, сигурно имало зошто тоа се случило. И баш да биде така. И оно што секој од нас треба да си направи е да си даде дозвола да погреши. Се додека не си дадеме дозвола да погрешиме, ние си се осудуваме себе си, си се прекоруваме, го вклучуваме на најако внатрешниот критичар и тој не прави, мислам, баш да не се чувствуваме пријатно. И затоа и ги препроверуваме и сето тоа и едва ќе го пратиме мејлот и пак и откако ќе го пратиме ќе се преиспитаме, леле, ако го види вака и нели што би било кога би било, а тоа се приказни кои што навистина не постојат. Дури, еве, и да се случи грешка, ти си имала корист од таа грешка. Секогаш гледајте го фидбекот. Значи, секогаш треба да го гледаме ние фидбекот. Баш тоа. Значи, не постои неуспех, не постои нешто, вау, страшно разочарувачки, туку напротив, постои нешто што ми дава информација како да постапам јас понатаму, што да направам понатаму. И тоа е тоа. И да згрешам, што ако сум згрешила? Мислам, ништо. Ќе се извинам, да, точно, ако сум пуштила на погрешно место. Како што гледаш, се е како треба и на вистинско место пуштено. Нема погрешно. Буквално, многу е моментот дур го сватиме дека нема ништо грешно, мора да згрешиме. И сега тука имаше, слушав некој подкаст, не знам од кој беше. Се се случува со причина. Да, The Modern Wisdom, многу добар подкаст, еден од најдобрите три-четири у светот. А, спонзор, да, мислам нешто да ти спонзорира, штом ги рекламираш, ме земи си. Може би. Слушај, да ти кажам. Дај Боже. И збореше за тоа како... Сега зашо ми беше муабетот? Леле, вака, Океј. Добро. Зборувале за? Јас изгубив. Ја немам мислата. Е, добро, дека ќе дојде. Да. Не е битно, не треба да го кажам. Може би, е, виде. Да, не треба да го кажам. Стравот, грешката. Аха, добро, еве го. Дека многу работи кои што ни ги кажуваат возрасните, поискусните, дека ова е грешката, тука внимавај, најчесто не го применуваме. Моментот, еве, да уживаме во животот. Тоа не го сваќаме се додека или нешто многу лошо ни се случи, или навистина се освестиме, или на крај легнеме во постела и чекаме да умреме. И тоа го кажува, сите го кажува, значи нема човек кој што пред да умре не кажал би сакал да уживам малку повеќе. Колку да уживам малку повеќе. И ние тоа го знаеме, теоретски го знаеме. Меѓутоа мора да го осетиме за навистина да го практикуваме, бидејќи ако нешто цело време кажуваме, кажуваме, мислам, кажуваме на некој, даваме совет и не се практикува, тоа е поради не те слуша доволно, не ја направил грешката. И мора да иде низ грешката за да може да научи нешто. Искуствено најубаво се учи, тоа го знаеме, би требало да го знаеме сите. Е, сега, убаво е ако научиме и од теорија малку од некој друг, за да не го правиме нештото или да го направиме нештото. Ама да бидеме повнимателни, ама можеби. Многу е тенка границата меѓу тие две и многу, многу се меша. Па да, затоа што најчесто ние луѓето искуствено, додека не поминеме низ нештото, само го знаеме. И многу е интересно што, како велат, "О, па тоа, е, ова зборува, па добро да сите тоа го, па тоа го знаеме." Супер што го знаете. Не зборуваме ние дека не знаеме. Но теоретски се супер, ние сме најдобри во свет по теорија. Меѓутоа, праксата уште во образование ни затајува. А камоли во животот. Сите ние знаеме како е убаво да живееме, како треба да размислуваме, што не треба да мислиме, што не треба да правиме. Ама се тоа само знаеме. А што правиме? Правиме скоро се спротивно на тоа. Да, јас знам дека треба да отидам некаде, па со некого да се исконсултирам, па и тој нешто да ми каже, па да разменам мисли, па да се охрабрам да прашам некого за нешто, за било што. Само тоа го знам. И толку. Ако отидам некаде, па како? Што ќе речат другите? Нешто мене ми фали, нешто не е у реду со мене. Што е работава? Мислам, тоа е нешто каде што се вртиме постојано во круг и сакаме да ни биде подобро. И па не може да ни биде подобро ако ние не превземеме нешто во своји раце и уште од сам старт, кога веќе знаеме теоретски, дајте тоа практично да го направиме. Ништо не е лесно, а и ништо не е тешко. Кога ќе се почне? Исто е, на пример, еве и со тоа кој да дојде кај мене, кај да... Лично зборувам. Значи, луѓето знаат, знаат што значи тоа, знаат, слушнале. А од слушање до разбирање, хо-хо, и тука има многу работа. Значи, јас сум слушнала некој термин, а, па да, да, јас тоа сум го слушнала. А уствари, што е тоа? Врска немаме. И кај нас се оди со стереотипност и со нешто што е познато и сето останато е знак прашалник и некако неверување. Кај нас е тоа така, од што многу знаеме. И тоа не е комфорт зона. Ете така. Да, затоа што многу знаеме, а уствари, ако јас знам, тогаш ќе ми треба доказ за тоа нешто. Е, тука веќе влегува практиката. За јас да истражам, да видам точно што е тоа, да видам, значи, мене ќе ми се јават и ме прашуваат, да речеме, дали може некоја не знам веќе ни како ги викаат. Некои ги викаат сесија, некои ги викаат консултација, некои ги викаат, не знам, сеанс. А, да, ако ќе ми кажат сеанса. Значи, ние немаме терминологија соодветна, не поради нешто друго, туку затоа што коучингот, еве да кажам, работата како тренер исто така, не е доволно отворена публиката за да може да истражи на тоа поле и за да дознае. Некој те поистоветува со психотерапевт. Јас не сум тоа. Некој те поистоветува, имаше и тоа, има докторке, јас доктор не сум. Значи, како да ви кажам, има, може по титула, или ако станам. Што уште кажуваат? Кажуваат, за лекарства знаат да ме прашаат, околу значи, околу психијатрија. Значи, тие се скроз, скроз различни работи. Јас не сум тоа. Ајде да направиме разлика, пошто баш ова го зборевме и со Тијана која беше минатиот пат. Дека психотерапија е нешто многу подлабоко, за разлика од НЛП, mindfulness и сите тие работи. Исто. Да, е сега, кога знаете да направите граница до тука можам јас да ти помогнам? Е, од тука веќе понатака треба да се обратиш на некое уште постручно лице за подлабоко да се разреши. Дали сте имале такви случаеви? Бидејќи доста слушам не негативности, меѓутоа како го потценуваат колку може да помогне само mindfulness, само НЛП, а ја лично ги имам супер практикувам. Мислам, стварно супер резултати имам и допрва ќе имам. Е, сега понатака јас би сакала на психотерапија, пошто тоа го сакам да го работам, меѓутоа не е сега тоа моментот. Меѓутоа, до каде е границата и дали сте имале некои случаеви што може би сакале да ги споделите? Да, има. Има случаи, јас не работам со нив, затоа што тоа не е мој домен. Значи, си има, тоа може би пред самиот процес, јас затоа сакам да се слушнам со единката која и да е, затоа што некои луѓе не се, нели, за тука, на нив им треба нешто сосема поинаку, нешто сосема поинакво. И буквално ако не знаеш до каде ти е границата, не треба да ја работиш оваа работа. Јас не би сакала да навлезам во некој сегмент кој што не е мој. Коучингот, НЛП-то, майндфулнесот. Майндфулнесот е малку поинаку. Психокоучот одат до таму до каде што, нели, имаме соработка со клиент. Затоа што се заснова на прашања. И секаде каде што веќе е потребна поинаков вид на разговор, еве ќе одам од разговор, тука веќе се насочува на онаму каде што треба да оди. И тоа е, во суштина, майндфулнесот е нешто сосема, е малку поразлично, меѓутоа тој во не, зошто поразлично, што го прави поразлично? Тоа што има и НЛП и коучинг истовремено во него. И тука веќе самата и на НЛП-то, и на коучингот, и на психокоучингот, самата индивидуа доаѓа до сопствени сознанија, до сопствено решение. И ние, на пример, еве, коучингот може да дојдете и еднаш и да имате откровение и аха моменти, сте го решиле проблемот и толку. Да, да. Значи, стварно може тоа да се случи, затоа што вие самите тоа си го, едноставно си доаѓате до тоа што ви е потребно. Може некогаш ќе треба и два пати, може би и три пати, значи тоа се зависи од самиот клиент. И НЛП-то и она што почнав да го зборувам, и психокоучингот, и сето тоа, лајф коуч, на пример, сето тоа е нешто што се заснова на, пак ќе кажам, на одредени прашања. И е сега, се фокусира на сега и иднина. И да речеме, може да биде на некои си две-три недели. Една средба. А додека психотерапијата оди во минатото. Значи, тоа е, еве, една разлика, да, колку да ви кажам, визуелно, да го објаснам. Значи, ние не навлегуваме како коуч, јас не навлегувам многу во минатото, освен ако не сака, нели, личноста да сподели, туку гледаме што ни се случува сега и ајде да го најдеме решението. Ете, тоа е разликата. Вака, пластично кажано, има уште многу други. Визуелно. Да, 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 да. Чисто да се доближи, да се доближи, затоа што и некои смета дека коучингот како таков го имаат во компаниите, го имаат како бизнис коуч и најчесто се ориентирани кон коучингот, кон бизнисот. Да. А инаку прв пат се јавува коучингот, мислам дека и го кажав тоа кај тебе во емисија, уште многу одамна на институт, не знам дали Можда памтам, можда, не се сеќаваш, ама, да. И тоа многу одамна, значи, 1800, сега карикирам некоја си 96-та година, кога биле најдобрите студенти одбрани и им се доделиле коучеви кои што ќе ги менторираат на некој начин, односно ќе им помогнат во учењето, во нивната едукација, да ги истакнат сите нивни способности кои што ги имаат и да го дадат својот максимум при полагање испити, при истражувања вршени на институтот, понатаму на последипломски студии. Значи, сето тоа го правел коучот. И потоа се тие гранки, бизнис коуч, не знам каков коуч, психо коуч, секакви коуч и така натаму. И што е интересно, на пример, тука најблиску ни се Србите, кај нив е веќе влезено како работа, она како, сега не знам како се вика тоа, административно врска немам, работно место коуч. Тоа е многу кул, тоа сакав сега да го кажам. Како што е сега работно место психотерапевт и сите го препознаваат, како што е работно место педагог или психолог, било кое работно место, исто е работно место коуч. И ти имаш звање коуч. Тоа е многу кул дека, пример, доколку се имплементира тоа буквално во секоја компанија, мислам, тоа е сигурно од луѓето што работат таму, од вработените би се извлекол баш максимумот и они би се осеќале супер на работното место и би давале максимум на нивното работно место, ама и надвор од тоа, што е многу кул. Да, да, не, и како индивидуална работа, зборувам, можеш да си ја работиш, да си бидеш коуч, значи, и ти едноставно си влегуваш и таму може да те пријават сега во агенција врска, немам како, тие административни работи, не ги знам. Леле, тоа администрација. Тоа не. Не го сакам тоа. Знам што не сакам, видиш. Мене тоа ми од... Да, сакам баш да се тргнам од тој дел, затоа што ме оптоварува и затоа и не го мислам, меѓутоа стои така како назив и буквално работно место. И можеш да си бидеш тоа. И замисли сега ти тој коуч да го имаш на некој си универзитет. Прејако. За одредена група си имаш одреден коуч. Имаме сега една професорка на факултет. Не знам дали сака да ја спомнам, мислам, не ја ни знам лично. А многу феноменални, баш ги применува тие неформални методи, настава во природа, можеби сега ќе имаме следна недела, што е феноменално и баш е креативни техники, нешто така се вика предметот. И искрено едва чекам да идам кај неа на настава, што е феноменално и мислам дека ако се воведе такво неформално образование, неформален пристап кон студентите, кон средношколците, кон учениците, многу фантастичен би бил образовниот систем. Дури не ни треба некаква смена на закон. Не треба никакво менување на закон, само праксата да имаат професориве и тоа е тоа. И примената. Само примената и праксата што е вакво. Како кажа на почеток, треба тоа да го сакаш. Да, многу да го сакаш. Ама кој не би сакал тоа? Значи, не знам, треба прво да го сакаш. Многу се нервирам кога ќе видам некој што не си ја сака работа. Мислам, особено предавањето, наставник, професор, и да не го сакаш, си го учел тоа, барем предавај го тоа што си го сакал да го учиш. Треба да сакаш да го предаваш тоа. Треба да сакаш да го изнесеш тоа, и целта да ти биде не да го предадеш, туку целта да ти биде да го сватат тие на кои им го пренесуваш. Значи, тоа е целта на тој систем. Значи, да им го донесеш на начин да може да те разберат. И кога мене ќе ме разберат, јасно е дека сум ја остварила мојата цел како професор, на пример. Буквално, тоа е многу, многу убава работа. Можеби некогаш. Дедо ми ќе биде сега горд на мене. Дедо цело време од мала: „Ти ќе бидеш професорка, ти ќе бидеш професорка, ти ќе бидеш професорка.“ И сега подкастот од кога го пуштив, вика: „Еве си професорка си сега“, вика, „предаваш таму нешто, поспоруваш.“ И многу интересно. И за крај, дали можеби си има некако сменето смислата од првата епизода која ја снимавме? Што за вас има смисла Секако дека денес? Има. Секако дека има. Промените се баш се гледаат. Евидентни. Мило ми е. Баш една опуштена атмосфера, вистинска атмосфера. Ми се допаѓа што е неформално, нема рамка, нема оквир, нема ништо. Туку не носи онака разговорот. Да. И добро е кога има промена. Се има промена. И од сабајле до сега, не да не сме исти, врска немаме. Па не емисиите. Ти посакувам навистина уште многу, многу вакви емисии, многу, многу успеси понатаму. Секако наша соработка. Ние заедно си делиме се и многу ни е убаво. Да. Така да очекувајте повеќе епизоди заедно. Да, да, тоа ни е супер и ќе правиме да им биде уште поинтересно. Да. Ќе има нови изданија, па Да, ја вака сега една ретроспектива од првата, па сега не знам, седма, осма, дури не е ни многу, премногу, тек допрва ќе има, нели, понатака. Експанзија. Пример, моментот, леле, сега секое прашање морам да го поставам и дури може да се забележи тоа. Може уште, сѐ уште го правам, ама има многу, на пример, цаки во самото тоа изнесување на работи, дали ја сакам тоа да го кажам, дали не сакам, па да размислам. Пример, преска се збунив и има многу интересни работи, како што повеќе навлагам во подкастерството, би го нарекла, станува поинтересно, така што ќе биде интересно. Ја гледам интересна иднина со ова. Уште рано да се каже, уште рано да се каже, бидејќи има многу работи што сакам да ги направам и ќе требаат време, може и ќе има и ќе нема епизоди, ама ќе има. Ама ќе има. Ама ќе има. Секако дека ќе има. И да, пошто е интересна работа и убаво е што се шири таа култура во Македонија, гледам сѐ повеќе и повеќе подкасти, јас сум една од почетните, нормално, али има врвни што се прејаки и си газат, и јас ќе си газам, и сите ќе си газиме заедно. Точно. И така. И ти си прејака за И фала на убавите зборови, пошто многу ми значи, особено од вас, знаете колку ми имате помогнато, тоа е на цел ден, може да седнеме да збориме што и како. Ќе си правиме серијал. Договорено. Ќе почнеме од 2019. Ќе си почнеме. И така. Слушај, нема да те одберам од кај мене да почнеме. Ако треба. Па многу одамно. Ако ќе се пензионираш. Може, еј, сега ми текна, има една многу убава трилогија на филмови. Тие се три поврзани филмови. Before Sunrise, Before Sunset и Before Midnight. Сите да гледаат. Романтика, ама не е романтика, многу суштински работи се прават, муабет. И нема веза ни за разговорот и ликот вика: „I would made a series, ќе направам серија за каде што ќе ставам една камера кај одреден поединец и вика тој ќе биде цел ден. И секој ден ќе имам различни особи во различни држави.“ Тоа било феноменално. Ете. Да. Нешто интересна идеја. Интересно. Многу рандом, ама супер. Така што може тука затвориме и се гледаме следна епизода. Ти благодарам и се гледаме. Едва и чекам. Ете.